Како што веќе ви најавивме, драги наши гледачи, конечно премиерата на Лолита, публиката која што беше токму во на новата сцена во Народниот театар беше воодушевена, но секако ете после представата, иако веруваме дека е уморен, честитки до Саше за прекрасната изведба на монодрамата Лолита. Како се чувствуваш, Саше, ете после самата изведба? Па, многу сум исцрпен моментално, али од друга страна многу сум, како да речем, и горд на себе, и весел и радосен затоа што одиграв една многу тешка представа. Мојата животна улога, набиена со многу емоција, правен од срце, и како и во секој филм, представа, театар, све има фалинки, мојата представа сигурно има некои режисерски недостатоци, ама се надам со мојата емоција, со мојата енергија покривам цела, ги покривам сите тие недостатоци. Многу сум весел, ми е многу кеф што излезе ете на видео Лолита. Да им доловиме барем дел на нашите гледачи, а секако не исто чувството отколку да ја гледат нели на сцена тука. Со кои конфликтни ситуации Агима доста се соочува токму главниот лик? Ликот на Хумберт, тој е толку влюбен, тој е толку е, тој е конфликтен со сите што нешто може да му сторат на неговата Лолита. Тој се бори за неа, неговата љубов, која многу е помало од неа. Од него и тој убива луѓе, гази преку лешери за да ја извлече и за да ја, како да речам, скрие несреќата и неправдата што му е нанесена Лолита од Квилти, од целото општество. Зошто се одлучете за монодрама, иако нели на самата најава за представата зборувавме дека и меѓу актерите важи за еден од најтешките жанрови за изведба? Лолита беше вистинското нешто кое во моментот сакав да го направам, да малце да поработам на друг начин, покрај тоа што бев многу осамен, сам работев. Јас како што кажав и во првото интервју, Лолита ми е мене дипломска представа, али ова та Лолита со ова нема, мислам, никаква допирна точка. Значи, досега имам две монодрами и Судењето на Џевдет, али ова нешто што сега го направив е нешто кое ме исполнува и не знам, никогаш немам одговор зошто монодрама, али монодрамата е нешто многу тешко кој на сцена си сам и главниот лик, веќе позборувавме и пред самото интервју, минува низ различни емотивни ситуации. Спомена дека ова представа е твојата дипломска, нели? Ете една мала паралела од таа првата и од оваа монодрама која што денес публиката имаше можност да ја види. Значи, дипломската моја представа беше со жива Лолита, Лолита како актерка. Сепак јас реков како што врви времето, сепак човек посозрева и подруго гледа работите и сепак искуството што во овие последни 6 години, та представа беше во 2010-та, овие 6 години што го имам собрано искуството, сосема различна од та, само имаше само една изведба, за жал. Драматизацијата на монодрамата е супер направена, што не требаше ништо. Публиката и гледачите повеќе нели го препознаваат Саше од Солза и Смеа. Во последно време секако и преку представите во, ја споменавме, Мета и Кокошка, во Народниот театар во Битола, но Саше на ова сцена е сосем поинаков. Саше, каде подобро според тебе сметаш дека се снаоѓаш и би спремал ли повторно монодрама? Во комедијата си сум веќе на топло, на мирно, покрај тоа да се кажеме, тоа е многу тешка работа, што ние веќе го работиме тоа како долги години. Нашиот театар е Солзи Смеа ориентиран спрема комедијата. За монодрама тешко. Би сакал да ми се оствари некој лик, кај што ќе играм со колеги, некој вистински добар лик, дали било мелодрама, драма, авангарда, така натаму, некоја класика. Сакам да ми се случи нешто во наредната, ете, тоа си го посаквам во 2017-та. Ова беше инцидентно, на моја желба. Колку што има живот Лолита има. Саше, честитки од наша страна, ете еден преубав подарок токму пред новогодишните празници и божикните за публиката која што е љубител на добрата представа на театарската уметност, и ние ти посакуваме во 2017-та повторно да те видиме на оваа сцена во повеќе представи. Да, фала ти, не да фала, јовче, фала ви што ете ме поддржувате и фала ви многу, па се надевам, ете, желбата да ми се исполни во 2017-та. А со Солза и Смеа, таму ми е срцето, ние продолжуваме со работа.
Благодарам.